турски број беше 31.382. Јас сум Лјоровски Атанас, од село Вамбел. Јас сум учесник во Демократска армија Грција уште 1947 година. Земам учество во борбите на Грамус, на Мечево, Ливодотопије, Самарина, Јанина, па потоа во селото Нестрам. Во селото Нестрам таму се ранив од мина, бев тешко ранен. После бев префрлен, моите другари ме земјам префрлија во слободната територија на партизаните. Па потоа бев пренесен со кони, стигнав во болницата Нивици, а таму беше, имаше многу раненци, се донесе одлука да не префрлат потешките раненци во болницата овде Катлан Мошој. Таа беше специализирана болница само за ранети партизани во Егејска Македонија. 1948 година се вратив во, на 20 октомври се вратив назад во мојата бригада. После тоа земаме учество у планината Лисец. До 10 јуни бевме тој район го држаме. После 10 јуни се префрлиме на планината Малимади до 14 август. После 14 август офанзивата почна на територијата на Вичо. Грчката армија беше многу посилна, има повеќе оружје, но ние не бевме мокни да издржиме таа борба. Имавме многу загуби и така бевме принудени да се префрлиме на планината Грамус. На 30.10. ја бев заробен од страна на моркофашистите и бев однесен во логорот Кожини. Таму во Кожини, по неколку дена, дојде генерал Папагос и генерал Вафлит, ги одели грците на една страна, а на друга страна македонците. Тие на таа страна што беа грците, наредниот ден ги пушти на слобода, а додека македонците, 865 македонци бе осудени на најразлични казни. Некои бе осудени на смрт, а некои бе осудени на робија. Ја бе осуден на неодредено, па по 50, по 20 години и така натака. Од затворот Кожени не однесува право во Солун со 50 камиони. Војни камиони. У камионите ме врзан еден врз друг со лисици и право не занесува во Солун. Камионите се занесува директно до бродот и право во бродот не занесува врзани. А во бродот беме внесени на најдолниот спрат доле и покриен беше од гора капако. Меѓутоа некој од нашо не бе мучени да патуваме по брод, имавме тешкоти и повраќање. Ми се лошеше, барахме да ни се отвори, меѓутоа од палубата од гора викае дека комунистички куплиња ќе умрете овде како бродот и таму кај ќе одите, таму ќе погинете. И за тоа носиме во најстрогиот затвор. Па по тоа слеговме во помали бродчина и искочиме на суво. Островот Макронисос беше многу долг остров, така грците го нарекуваат Макронис. Беше сурф остров, без дрвја, без вода, значи само камен беше и карпи. Тоа беше таков остров, сурф, кој само таму може се најдат да живеат змии и глувци. Од кога не поделије у Макронису кој стигнахме по казнице, нас не спроведе директно во мачечкина жица преку 500 метра одалечена со другите затвореници. Таму кога што стигнаме од бродо до таму се не тепае по патот и не вика треба овде да умрите за правдата на грчкиот народ. Меѓутоа дојдоа после алфа митилдес, така наречен на грчки, тоа е војна полиција и веднаш ни дадоа изјави да пополниме, да се откажеме од припадноста на македонскиот народ, да се кажеме дека сме грци. Да се откажеме од комунистичка партија на Грци и од комунистичка партија на Македонија. Меѓутоа ние погледнаме изјавите, само ги оставиме вака бланго,
Чекај после 2 сати. Кога дојдоје војната полиција да види дали подпишавме, кога ја видов дека не се подпишани, тогаш дојдоја уште 40 алфамитидес, па почне тепање без милост. Тогаш не слекоја само погаки и почна да тепат со водка важица. Од тие наши другари имаше едно четворица што подлегнале на тепањето. Ние беме толку крв што не можевме да даваме на себе. Ја во тој момент едно известно време се изгубив и не знаев понатаму што се работи. Но по истото време не оставије на мир да се свестиме малци, па викае: ќе кажете дека сте грци или македонците. Ако се кажете дека сте грци, ќе биде подобро за вас. Но меѓу тоа се јави едно друго кај за податоци. Лично за мене се појави кога видоја биографијата моја, дека сум бил и во Југославија, дека сум бил и подпоручник. Како си станал поручник? Ние овде ги пуштаме 3 години во писателска школа, не може да станат офицери, а вие може да станете со 3 месеци. И тогаш ме грабне двојца алфамитите, удри, тогаш пана во несвес, па после од таму ме земе, ме занесове во Шатровската болница, каде таму останам 23 дена на лечење. После тоа, како се излечив, пане вратије таму и дено нокно, малтретирање добеше. Или ќе дајте изјава, или нема да искочите од овдека. Поготово за ние што беме прави македонци, да се кажеме дека сме чисти грци, воопшто не доваѓа обзир да бидете македонци. Тоа продолжуваше и понатака. Продолжуваше. Меѓу тоа, после се донесе одлука да тие малите малолесници деца што бере во затворот, да се префрлат во друг остров, да пропагираат со попови, со други предавања, како да можат да не убедат, да се откажеме од слава македонци, бидејќи во Грција постоја само еден народ грци, дека нема слава македонци. Кога стигнаме во островот Кос Лерос, таму не пречекае попот со придружба на полицијата. И ни рече: добро дојдовте, грешни деца од Макронисо. Овде ве донесоје за подобро утре. Не мислиме дека ќе бидете малтретирани како што бевте малтретирани од Макронисо. Само од вас бараме овдека едно, а све ќе биде во ред. Тоа беше да дадеме изјава, да се откажеме од слава македонци, да се откажеме така исто вака и од партијата и од комунистичка партија на Македонија. Кога го рече тоа попов, ако ние бидеме добри, ќе известиме владата дека грешните деца што дојдоа од Макронисо се покаеле, дека го погрешиле животот, така да станат грци, подпишале изјавата и така ќе биде све во ред. Но тогаш извика Карастојано Васил Поп Николов и ја дека ние сме само македонци и македонски умриме. Тогаш Попов се налути, веднаш полицијата не зема, не затвори во еден подрум. И поред нас, после дојдоја уште 23 други партизани. И тогаш Попов рече: тие овде не се пожелни такви луѓе овде во овој остров, затоа што ќе расипат и другите деца, ќе шират комунистичка дејност. Таму останавме 3 месеци. Малтретирањето беше од полицијата, секој ден беше. Не знаеме кога беше ручек, кога беше вечера, не знаеме како, кога не се дава јадење. Само иде, секој ден иде со изјавата во раци да подпишеме и се во ред ке биде. Но ние останаме сврсто и тогаш Попот донесе одлука да се вратат назад тие 26 души во затворот Макронисо. Па тогаш почна малтретирањето, мавање со што можеле. Ме зема мене и
поп Николов Александр не занесе во маченичка жица, која била таа 2 метра дужина, 50 метра висока и 4 сади широка. Таму не држе преку цел ден. Летно време, луѓето не може да издржат, а они кои беа послаби на срцето, умираја во самата жица. Ја многу пата бев во таа жица внесен таму, но со тешки напори искачев на крај до дека дојде слонци. Ние одевме далеку, околу 10 км, да кршиме каменја. Камените носеме на раци. Тоа беше големо пространство кој се копаше и се минираше. Така тие камења носеме далеку и со саати одевме, па поред нас имаше и камшување, кој не одеше брзо, па некој паѓаше, не можеше да го носи каменот кој беше голем, а мултатирањето беше позади од војната полиција да се однеси каменот до самото место до кое беше определено. Работевме без прекид, не знаеме до кога ќе работаме, а не се знаеше ни кога ќе ручеме. Тоа се случуваше секој ден. Ние спиевме во шатори, спиевме на земја. Јас немев ни кебе да ти кажам од тоа време, ка се фатив, без покрив бев цело време бев. Само имев еден шинел, кој умре еден партизан на Макронисо, од него го земав ја и до дека се пушти, без кебе спиев во шаторот. Од тоа време имавме 1500 подлегнати наши партизани од малтретирањето. 2000 имаше мрнати кои не знае за себе што се работи од тепањето. А тие што беа осудени на смрт, околу 205 души, тие се удавили на тој начин што плете јаже од трева, го ставале на вратот, па изделе на карпите до морето, вазале некој камен колко што може да окренат, поговарзували каменот и се фрли во карпите и живото не се завршуваше во море. Меѓутоа, по известно време се бараја тие лица дека ги нема и почнаја да нуркат специјални војни единици во морето, па и на оѓаја тие тела, тие наши партизани што се удавија, па пола изедени од риби и така ги извади и таква грозна слика што ме вишел поред се што беме тепани и погинува наши партизани, али кога она слика, кога видовме дека пола луѓе од морето искачат изедени од риби, тоа не може да го заборавам, се чини додека со живим ќе го паметам. Јас во Макронисо бев 5 години неслечен, необлечен. Немев ни чевли, ни облекло немев. Нозите мој бе кокопита направени. Немев галје дали газам на песок или на остран камен. А да не зборуваме за панталоните, панталоните им бе скинати, колената и позади. Блузата овде врзував што имев со каблеви, со жици ја врзував. Што ќе најдев. А што се односи за бричење, не бев почишен 5 години. Брадата ми беше до овдека, брадата, а костата ми беше до Коковите. Тоа време беше на 30 март 55 година, дојде војник, не зема 10 партизани, дојме да му го чистиме теренот. Откако шистиме теренот, еден војник ме задрза, само мене ме задрза. Другите ги врати назад. Од кај дојдове. Кога ме задрза мене таму, јас си мислев дека сега ќе пани ќотек, не виден ќотек, се стресов. И ми вика, чекај, вика. Ке ти дадам една слика, вика, од еден ваш другар партизан. Дали го познаваш? Ја земав таа сликата, почнам да ја гледам вака. Обшто не може да се сета на кој човек, кој е тој човек. Вика, не го познаваш? Викам, господине, не го познавам. Бе, тој е ваш партизан, вика. Викам, обшто не го видинам, викам. У близина не видинам таков човек. Почнам да се смее. Е, господине Атанас, тоа сте вие. Пред 10 дена ве сликав ја. Затоа што јас порано не може да се видам какво стање бев.
Не може да се видам ни на огледало како личи со брадата и како бев искинат. Кога ми даде сликата и ми вика, слушай, вика, дете. Ова слика ќе ти ја давам, ти ја подарувам за успомен. И да не ја кажеш на никој од затвору ова слика. А ако вашето некогаш победи, вика, ова слика ќе има значење големо. За таа слика толку ми е жал, ја донесу овде во Југославија и во земјотресот, тогаш ја изгуби приликом преселувањето. Во 1955 година пред празнику Велик ден, кралицата идејќи од островот Родос и најави желба да го посети затворот Макронисот. Преку бродот јави на генералот Байрактарис Гьоргиос, кој беше и шеф на затворот, му јави и му нареди сакам да бидат на лице место сите затвореници без разлика како се казнати. Сакам да ги видам сите. Тогаш генерал Байрактарис Гьоргиос даде наредба да се облечиме, да се дотераме и сите не донесе на лице место према казните како што ме распоредени. Тогаш стигна кралицата со бродот, а пред да стигне од Атина засилување војска, па полиција. И со голем велички пречек ја пречекае, се свиреше химната грчка. Од тоа време децата која слушнае музиката имаше жени таму, околу 2000 нешто жени, со деца мали кои беа родени затворо, децата истрачајки надвор на крајот кај жените, да слушнае музиката ја веја кралицата. Кога репортираше генерал Байрактарис на кралицата, дека затвора Макронисот има 32.000 затворници, току на смрт, току неодредено, току до животи, по 50, по 20 и така на така. Таму се заблагодари за рапортот и таа тргна право код нас. Кога ја виде децата мали на крајот, ја го праша генерал, мука, генерале, што се овој деца? Заповедате ваше величество. Тие деца се вика на татковци партизани кои беа злочини, кои се бореа против кралството. И како може деца да биде во затворо? Тие тогаш кога ги затвориме, вика, биле бремени и беа однесени во Агиостратис, некој во Гюра и родени таму. Па се префарлија 50 година во Макронисо. И како е можно, вика, деца мали во наш, овој за такво затвор. Тога што и немаше што да кажи, ни вика кралицата, дали има други деца овде кој посен туга? Да, ваше величество, има. Кралицата Фредерики на лютена нареди да се трна први ред, да се отрна двака. Кога ја бев во средина да таму, клечев на нозите, беше наложено да седам, се додека кралицата не се оди да не скоча на површина. Кога ме виде она дека клечам, и му вика на генерал Байрактарис, му вика, што е господине генерале овој? Ова е, вика, најголем злочин, кој се бореше на Грамус до последно, и биле 7 браки во партизанството. И таа му вика, добро генерале, му вика, на све личи, а само на човек не личи. И таа револтирна право кај мене иди, а истовремено ни затворници ми кажат, станувај, не клече на нози. Станав, јако плашило. И дојде при мене каму ми кажа, кралицата, од каде си дека ти? Ми кажа, од Кострутско, од кое село си? Од Вамбел. Зо си овдека? Не знам. Колку си осуден овдека? Не знам. А истовремено Байрактарис му кажува, колку сум осуден, зашто сум осуден. И тогаш таа ме фати за косата, вака ме ми е крена коста вака, колко дълга ще беше, и ми е пушти костата и му вика на генералот. Што е вас страмота, генерале, ще ме правите? Заповедате, ваше величество, му вика. Ма какво заповедување? Ние сакаме децата, вика, и велиме од Народните републики, дека се дека живеят таму и бараме назад во Грција да се дојдат. Дека ги пуштаме во интернати да учат, да школуваме, а ние, вика, и умираме овде во затвор од децата. И тогаш кралицата ме праша мене, вика, ве тепат, вика, не тепат. И со што ве тепат, вика ме ботка, со ботка важица и со што можат. Тогаш панталоните ме скинати, овој дел вака, кренав ногата, тука
како што ме врзан со каблови, крена блузата, ако ме виде, и тогаш револтирана она, му вика на генералника, срамота му вика, никада во светот го нема толку и нас што го има овека. И тогаш рече, е Боже, Боже, до кога ќе има, до кога ќе нема правда? И тогаш ме праша мене, вика, гладен си? Му викам, гладен сум. Имаше на војна кантина, му рече, му нареди, сега му вика, ќе наредат тие 50 души и одреди за да бидат утре во палата, да бидат најадени, облечени, избричени и денес офицерите нема да јадат, ќе јадат во офицерски дом. Па по тоа не однесува на бербер, па не сака да ме почишат мене, бидејќи имам многу вошки, па ме почишае после, ме облекое, па од таму за да одиме право во офицерски дом да ручеме. Штом не облекува униформа, искочи во ходникот и гледам од карши војник иди. Јас се приближувам и он се приближува. И тога се сетив, се викам, сега мора да го поздравам војникот, зашто казната ќе беше голема. Казната беше, ако војник не поздравиш, требаше да одиш 8 км до морето, да влезиш цел до вратото вода, да се намокриш и да на земаш вода во устата, па да дош таму ме приклиш на него, да се увери дека бев во морето и дека се намокрен. Па и така ќе легнуваше на вечерата. Меѓутоа, викам, добар ден. Откаршивам, зборува добар ден, но не мрда. Тогаш случајно реката ја кренав некако да се избришам вака, тогаш дури се сетив дека сум јас. Ние што беме одредени за слобода од страна на кралиста Федерики, не качеје во помали бродчина и отидовме право во град Лаврио. Од град Лаврио не качеје на војнички камиони, слободно се даме на камионите, не беме врзани и отидовме право во палата на кралиста Федерики. Штом слеговме од камионите, слегува децата мали и фоторепортерите, кога ги вишле децата мали, со нас дека се, само се прашувае. Како може тие деца бидат во најголемиот затвор? Кога новинарите меѓусебно разбра дека веќе децата биле за страна на родина во затворот и даден амнестија од кралицата, дури тогаш нас ни се ни беше јасно зошто кралицата Фридерики, односно владата Грчка, даде амнестија на од затворот Макронисос да бидеме на слобода, за да ги покријат злосторствата што бе правени од затворот Макронисос на нашите соборци. Јас се ослободив 1955 година во април месец и дојдов право во градот Лерин. Кој најпрво се јавив во вратачни работи и вратачни работи ми дадоа легитимација времена со тоа што на сабале во 8 сајат да се јавам и на вечера во 8 сајат. И ми беше речено кај ќе спијам да образложам да знаат они. Ја наредниот ден фатив работа колку да преживеам и спијав кај него, се додека ми беше да доја виза да ја напуштам Југославија. Тоа да ја напуштам Грција. Е напуштив Грција на 22 јуни и дојдов овде во Македонија во Скопје, каде денеска живеам во градот Скопје со моето семејство.